нас. Прво ќе ви прочитам петта на еден мој драг пријател, Александар Митовски. Кој е заминал од држава, бидејќи не гледаше друг излез. Се надевам дека ќе се врати еден ден. Заповеден начин. На повторувачите пак им повторија. Баеше и пребаја вашиот стисок. Уката и маката не ги разорија. Сложни си бевме, но пак не договорија. Джабе ти школо, джабе ти мајкин брисок. Ако овде не се залепи, повторија. Тивко не љубев плакати ме укорија. Со глас повишен на сур полица и висок на лепак мириса, улица разорија. Не ни гледаат колку кути затворија, за такви работи не се блее в список. Секој пред себе кроткум си преповторија. Се мрее за нашите што се изборија. Што да писна? Од јан за никогаш кусок. Што да пеа, ма и песнава ја разорија. Навиги думиве, веќе се прекорија. Се освен тој еритроцитен писок, марш надвор, јасно и гласно им повторија. Не тјат ли таквата упорност? Разорија. Ова е едно моје дело, напишав баш денес. Избор. Излегувам од кругот, погледни ме. Имам раце, крв и очи исти како твоите. Ти ги подавам како понада за боленот и да, болни ли се душите. Мојата за светлина, твојата за темнина. Ама излегувам од кругот, погледни ме. Твој нека се рацеве, прегрни ја вистината. Твоја нека е крвта, потопи ја темнината. Твој нека се очиве, види ја светлината.